Dear colleagues, hello. It is 2 o'clock in Skopje and in Geneva, and we are starting our training workshop. You all have seen the agenda. You all have seen the title: Online Training Workshop on Guidelines and Best Practices in North Macedonia for Micro, Small, and Medium Enterprises in delivering energy efficient products and in providing renewable energy equipment. Before we go into the workshop itself, there will be a few housekeeping announcements. And for that, I give the floor to Alexander Dimishkovsky. I haven't introduced myself, my apologies. I'm Oleg Dzubinsky. I work for the United Nations Economic Commission for Europe, Sustainable Energy Division. I'm Regional Advisor for Energy at the UNEC. Alexander, could you make the announcements, please? Thank you, Oleg. Hello to everyone from my side. There are a few basic housekeeping rules that we would like to turn your attention to today. First of all, there are translations on Macedonian and Albanian language available. The Macedonian language translation can be found under the Russian channel on the bottom right of your screen. And the Albanian language translation can be found as the French title of the channel available also at the bottom end of your screen. For those that are participating in the panel discussions, please make sure to turn off your microphones while you're not speaking. And for everyone else that wants to join the conversation, please either raise your hand, or if you have any questions for the panelists, share them in the Q&A section below at the bottom of your screen. Or if you have a technical question, please share it in the chat box below. For any other information, please contact us via the chat box field. Thank you. Thank you, Alexander. So we are starting our workshop. It is jointly organized by UNEC and UNDP in North Macedonia. And I would like to thank Sanja Bojanic, I would say my main co-organizer for this event. So let me start with a little bit about the framework, if you wish, a little bit of the context on how this event came about. Last year, in response to the crisis that we had with the of the implementing partners in the UN Development Account Project global initiative towards post-COVID-19 resurgence of the micro, small, and medium enterprises sector. Quite a big number of the UN system organizations participate in this project. It is led by our colleagues from ANTAD, this is UN Conference on Trade and Development, and ESQA, Economic and Social Commission for Western Asia. So we at UNEC, UN Economic Commission for Europe, are also participating on several topics. And one of them is related to the work of micro, small, and medium enterprises in the area of energy efficiency and renewable energy. And as a result of this work, UNEC has produced guidelines and best practices for MSMEs in delivering energy efficient products and in providing renewable energy equipment. We now have a publication issued at the end of last year. And we also have with us today Andrei Dodonov, who was the main author of these guidelines and best practices. So the next stage of this project is customizing these guidelines and best practices for several countries in the UNEC region. And at the first instance, we have two countries for which this customization is being done,
and they are North Macedonia and Georgia. And North Macedonia is the first one to complete this work. Our consultant is Sasha Panevsky. He's with us today. He will be, I would say, the main hero on the arena today. He will do the training course and make the presentation on the work that he has done. And we also have a colleague from Georgia, George Abulashvili. He is working on a similar project for Georgia. I think it would be quite interesting to see what are the similarities and differences between the two countries in terms of response to the COVID-19 crisis, specifically for MSMEs in energy efficiency and renewable energy. Without further ado, I would like to move now to the next. So I welcome all of you, and it's a great pleasure for me to participate in this workshop. I wish it could have been done in person. I would love to come to Skopje. I hope this will be possible sometime soon. We don't know, but let's hope so. And now the next one to speak is Alexander Dukovsky, who is the chair of the UNEC Group of Experts on Energy Efficiency, who is Macedonian. So I'm pretty sure he will have some views on what has been produced, both in his capacity as the chair of the Group of Experts and also as a as your compatriot. So Alexander. Alexandri, fjallë është juaja. Thank you, Oleg. And thanks everybody for being here. I welcome you to what is a strange situation, because usually if this wasn't with the pandemic, we would have this in person, and then we would have shared more of the experiences. Që kemi pasur. Oleg mentioned, I am the chair of the group of experts, and we more or less carry out concrete and result-oriented activities with the aim to achieve specific objectives. And for us, those specific objectives is to improve energy efficiency in the UNEC region, and also to strengthen the regional cooperation in energy efficiency, which I would say that this event is actually is something that it has been imposed on us because of the situation. Probably we would have not looked at effects of a pandemic or similar situation with regards to energy efficiency, renewable energy and small and medium enterprises. But this situation actually put additional burden on us to explore what are the outcomes of similar situation, what could be done in the future to prevent the slowing down or collapses of the economic models, to devise new business models where we can actually contribute with energy efficiency and renewable energy to make betterment both in the living of our citizens as well as the enterprises that employ them. I believe that our consultant will have some interesting insights from what has happened in Macedonia, as well as the inputs that we are going to get from Georgia. Затоа што се има случено во Грузија и ефектите во целиот регион на УНЕЦЕ, и се надевам дека на крајот ќе имаме продуктивна дискусија и ќе видиме, ќе слушнеме некој од овие согледувања за тоа што се случило и како некои предпријатија се приспособиле кон состојбата и како тоа може да се искористи за натамошно јакнење на отпорноста на фирмите, како и нивна поефикасна иднина. Нема да одзема многу време, ќе се обидам да се вклучам во дискусијата. Потоа, кога ќе имаме сесија за прашања и одговори,
би сакал уште еднаш да се заблагодарам што покажавте интерес и сега малку ќе се префрлам на македонски. Повеќе да соработуваме, се надевам дека we can cooperate better. I hope that all of us, both from companies and government representatives and international, по кој начин како да соработуваме меѓу нас и ќе ве молам за се што имате потреба, побарете помош, затоа што секогаш има некој што ќе знае или да ви го пренесе своето знаење, или како да ве донесе до знаењето кое ви треба, за да можете полесно да просторирате во следниот период, пост-ковид период, од што доаѓа. Благодарам уште еднаш. Thank you very much. Благодарам многу. И сега ќе се префрлам на наследниот говорник и верувам дека тоа е Сања. Благодарам. Благодарам, Александар. Многу ни е мило што си со нас овде. Сваќам дека колегите од Северна Македонија на вистина сакаат да се префрлат на македонски. А сега ќе ја дадам збор на Сања Бојанич, која е заменик, постојан представник во UNDP Северна Македонија. И всушност, мило ми е да кажам дека благодарение на оваа соработка со UNDP, оваа работилница е нешто повеќе од оно што беше предвидено предходно. А сега ќе чуете од Сања одредени идеи и размисли за тоа што може да се направи за микромалите и средните предпријатија и од нивна страна во актуелната ситуација и како можеме подобро да ги преизградиме нашите економии и токму за тоа се работи во нашата соработка. Повелете, Сања. Благодарам многу, Олег, за представувањето. Поздрави до сите. Исто така ќе кажам нешто и на македонски. А сега ќе представувам на англиски. Благодарам за представувањето и за шансата што ми ја даваш. И се надевам дека поголемата слика што ќе ја представам ќе биде интересна за сите. Предходно, кога зборувавме со Олег за настанот, јас размислував дека одредени индустрии, одредени примери кои што ќе бидат презентирани денеска од Саша, ќе биде интересно да се слушне нешто повеќе за крупната слика и како оваа глобална агенда и агендата за транзиција ќе создаде деловни можности за енергетските можности. Значи, како сето ова се вклопува како и како сите овие искуства во ерата на ковид може да се претворат во добри можности. Со ова би сакала да се префрлам на пет клучни елементи кои што сметам дека ја обликуваат големата слика, тоа е димензијата на пандемијата со COVID-19, климатските промени, зелениот договор на Европската унија и праведната транзиција и целите за одржлив развој и дигитализацијата. Кога зборуваме за ефектот од COVID, за жал, тој доста ја засегна македонската економија и ќе слушнеме од Александар и од другите говорници за некои поопшти и поконкретни ефекти врз малите и средните предпријатија. Меѓутоа, сакам да нагласам дека не се работи само за стопанството и за ефектот врз економијата. Многу е важно да се знае дека пандемијата со COVID всушност ги нагласи постојните социјални проблеми и поделби и навистина ги потенцира моќта на дигиталната ера и како дигиталната поделеност повторно има социјално-економски ефекти врз ранливите групи. И потоа третиот елемент е дека некако вниманието на човештвото повторно беше придвижено. Тоа трае со децени, меѓутоа сега климатските промени некако се манифестираат посериозно
и ги сфаќаме притисоците што ги ставаме врз животната средина се рефлектираат и врз нас. Иако COVID донесе големи предизвици и предизвикувања, повторно, значи се забрза напорите за транзиција и конкретните пакети на зелениот договор, кој што се развиени во земјите, многу земји го користат овој импулс за поддршка на праведната транзиција. И сакам да кажам нешто за енергетската транзиција во поглед на тоа и во некоја смисла тоа ќе донесе само дополнителни трошоци, а не дополнителни придобивки. Сакам да ги искористам последните пресметки, направени од национално определениот процес во Македонија, кој што покажува дека во случајот на Македонија 70% од намалувањата на сакленичките гасови може да се постигнат со негативни трошоци. Тоа значи дека придобивките надзладуваат врз трошоците. Освен тоа, 20% на намалувањето може да се направат во рамките на разумни трошоци, кои што заедно дава аргумент дека декарбонизацијата е поевтина од актуелната политика. Значи, ова е сериозно во поглед на деловните можности, затоа што потребните инвестиции се 7,7% од БДП, приватниот сектор е неговиот процент на вкупните инвестиции за спроведување на политиките и мерките во индустријскиот сектор изнесува 85%. Значи, што е главната поента овде? Тоа дека е представува деловна можност, намалувањето на стакленичките гасови има негативни трошоци и дека оваа енергетска транзиција ќе биде поддржана. Втората поента е дека големиот дел од инвестициите ќе ги направи приватниот сектор и треба да развие стратегии како да капитализира од ваквите можности, затоа што првиот универзален ќе биде концесиите и предностите. Втората поента што сакам да ја дадам е дека конкретно кога зборуваме за климатските промени, припознавањето на ваквата можност, исто така UNDP изработи глобална програма која што се нарекува климатско ветување на UNDP, но ги поддржува земјите и во рамките на Парискиот договор. На терен 150 земји се поддржани и всушност конкретно во Македонија ова доведе до подигање на придонесот од 51% и намалување на стакленичките гасови и изработка на конкретен пристап во Македонија врз основа на утврдување на упатствата за промени и проширувањето за максимални ефекти. И исто така се однесува на UNFCC и Европската Унија. Кога зборуваме за Македонија, многу е важно да се спомене овдека, кога се пресмета, 80.000 нови работни места треба да се произведат и овие работи се однесуваат на постојните стамбени згради, изградбата на куќи 21% и потоа соларни и термални колектори 8%. Токму затоа ова е можност уште еднаш и доста добар случај, врската меѓу COVID и климатските промери се однесува на двете мерки кои што се директно поврзани со економскиот план и повеќето од нив се во енергетскиот сектор и 85% од нив се наоѓаат во какви обврски се преземаат и какви напори треба да се направат за да се канализира она што или како градители на политики или како деловни луѓе, како ваквата слика одговара, кои се опасностите, кои се можностите и така натаму. Следниот елемент е Европскиот зелен договор. Значи,
Овде се работи за пост-ковид економијата. Така што она што Европа сега го прави е одвојување на економскиот раст од употребата на ресурсите. Кога зборуваме конкретно за Северна Македонија. Кога зборуваме конкретно за Северна Македонија, треба да се согласиме со пошироката легислатива на Европската унија. Тоа е инвестиција од 3 милијарди евра кој што треба да се случат во следните 10 години. Значи процент од БДП, но она што е интересно е дека... Оно што е интересно е дека е пресметано дека зелената енергија има најголем потенцијал во смисла на потенцијалот за отворање работни места, технолошки надградби, развој на човечкиот капитал и реструктурирање на индустријата повторно за микромалите и средните предприятия, за сите друштва, тоа се големи можности да видат каде ќе се најдат во тие инвестиции 300 милиони, како може да го капитализираат тоа и да го претворат во деловна можност и како може да бидат сигурни дека се во меѓу првите кои ќе искористат вредност и можност. Многу накусно нешто во врска што мене ми е многу драго. Меѓутоа, во овој конкретен контекст само да ви покажам дека постои целосно согласување помеѓу земјите од Европската унија, но и со глобалната агенда. Глобалната агенда за разлика од целите развојни, новинските развојни се универзални и се однесуваат на сите земји, и развиените, и неразвиените, и сите тие три цели ви покажуваат каде и глобално како заедница и обштество и глобално треба да се насочиме кон прихватлива, одржлива енергија и идни постапки во насока на запирање на климатските промени и треба да согласиме агендата на ЕУ со милениумските цели, што е еден но начело, што во голема мера се одвествува на тоа да не се остави никој сам изад нас и е поддржано со иницијативата или механизмот наречен праведна транзиција, кој што мислам дека ќе ни го изложи по детално представникот на ЕБОР. Целта е дека да се обезбеди транзицијата да се случи, а сепак да се препознати, да се искористат сите можности, а не само препреките во однос на промените. Последната работа, кога зборуваме за големата слика, секој се придружувам до ова, зборуваме за дигитализација и гледаме дека функционира во контекстот на COVID и начинот на кој што одредени компании успеа веднаш да се да закрепнат и да се прилагодат, така што во таа една голема слика вредноста на податоците, економските податоци се очекува да тројно да се зголемат во наредните неколку години и бројот на професионалци на полето на податоци се очекува да се удвои, така да тоа се тие пет елементи што сакам да ги представам. Дигитализацијата е Европската унија, како се движат нештата и што треба да како да се размислува, каде да се инвестира, каде лежи еднината и како да се прилагодиме на деловните можности. Како што реков, поентата на мојата презентација беше да се изнесе една поголема слика, за се надевам дека ќе почнеме да размислуваме кои се деловите на мозаикот, како да се снајдам како деловно лице или како креатор на политика, како меѓународна организација, за да бидам сигурен дека целосно ќе искористам сите можности и дека ќе ги заобиколам пречките на тој пат. Ви благодарам многу за вниманието и се разбира, тука сум и останувам на располагање за прашање подоцна. Благодарам. Благодарам, Сања. На вистина, за тебе на вистина ќе има веројатно прашање подоцна. Ајде сега да преидеме на, така да речам, нашата главна презентација и ми го предавам зборот на Паневски Саши, кој што ќе ги изнесе резултатите од студијата, чиј што главен автор е тој самиот и тој би рекол
Да, целиот тој пунктот представува една голема, представуваше една голема авантура, многу работа, меѓутоа мислам дека дојдовме до многу добри резултати, додека сега ќе презентирам, јас предлагам, доколку имате прашања, напишете ги во чатот или на англиски, или на македонски, и јас ќе можам да се справам со прашањата на англиски, се надевам дека сега ќе подоцна ќе помогне со прашањата на македонски. Така да, што сега одиме, Сашо, повели. Благодарам. Олег, само момент да го споделам екранот. И сакал да продолжам да зборувам на македонски. Моето име е Саша Паневски, како што ме представи Олег, јас сум консултантот на работата на оваа студија, но исто така и дел од тимот на Центарот за енергетска ефикасност на Македонија, МАЦЕФ. Која беше потребата од оваа студија? Улогата на микро, малите и средните предпријатија во испораката на енергетски ефикасни производи и обезбедувањето опрема за обновлива енергија може да стане клучна во фазата на закрепнувањето по COVID, доколку им се обезбедат необходните стимулации, нели за да го поминат овој кризен период. Ова може да биде еден од начините да се помогне во рестартирањето на микромалите и средните предпријатија или дури и да се создадат нови предпријатија кога можностите за работа ќе бидат подобрени. Микромалите и средните предпријатија може да имаат корист од јасни насоки за пристап до финансирање, пристап до пазари, до напредни технологии и општо поволно окружување создадено од владините политики и законодавство. Ти исто така ќе имаат корист од конкретни примери за успешно спроведување на мерките од страна на микромалите и средните предпријатија, вклучително и од преноменување кое што може да доведе до значителни економски придобивки. Затоа се обидовме да разгледаме неколку успешни примери и врз нивна основа да изведеме неколку препораки кои што мислеме дека би можеле да помогнат. Во тој поглед, содржината на презентацијата, но и методологијата генерално на извештајот кој беше подготвен, ја гледате на следниот слайд. Најпрво беше анализирано новото окружување со кое се соочија предпријатијата како последица на пандемијата, како и влијанието на пандемијата врз нив, а со цел да видиме кои би требало да се приоритетите за закрепнување од кризата. Потоа беа разгледани и преземените мерки од владата, беа разгледани најдобрите практики во областта на енергетската ефикасност и обновливите извори на енергија, како и практичните мерки кои предпријатијата ги преземаа за време на кризата и, како што напоменав, врз база на нив беа донесени одредени препораки. Па да почнеме. За да се изврши анализата за влијанието од пандемијата врз микромалите и средните предпријатија, направена беше една мала анкета во која што учествува околу 35 компании и дополнително уште неколку состаноци. Со оглед на статистичкиот примерок, овој извештај своите наводи ги темели и на претходни истражувања, за кои што ќе слушнете малку подоцна на оваа работилница, не се обидовме да ги освежиме податоците и податоците кои што ги добивме се следните. На овој слайд можете да го видите влијанието кое што го имаше кризата врз секојдневните активности на предпријатијата. Мора да се забележи дека кризата
Благодарам, Саша. Мислам дека ова беше доста информативна презентација и веќе имаме неколку прашања. Тие ќе ги разгледаме во дел, значи тие се сместени во дел за кој прашања и одговори. Ако може да ги разгледаш, првото прашање е од Николас Холодов, експертот од Грузија, кој тој замоли подетално да објасниш какво позитивно влијание и во однос на тие 10% имала пандемијата врз предпријатијата. Позитивните влијање можам да нагласам тоа што гледаме на ситуација во која што ново има пазарно окружување и на компаниите им се потребни нови стратегии за нови производи и обрувачката е поголема заради пандемијата и морат брзо да реагираат на промените. Благодарам. Ако тоа беше доволно објаснување на прашањето на Николас, ако не, Николас може да искоментира, имаше и коментар од Иван Петровски во врска со проектот УНИДО, мислам дека е јасно, луѓето може сами да го прочитат коментарот, доколку постои нешто што би сакал да искоментираш дополнително повели. Да, благодарам. Јас се согласувам со Иван. Имаше обука за експерти за спроведување енергетски ефикасни системи и тоа беше постигнато со постигнување ниски трошоци во енергетските друштва и се фокусиравме на тие системи, затоа што дури и во текот на кризата беше очигледно како тоа им помага да обстанат во кризата. Меѓутоа се работи за поголем проект и неколку области се вклучени во него и така натаму. Благодарам. Благодарам, Саша. Видов и како некој крева рака, мислам един Рахманов, крен рака кој што е експерт од Узбекистан, доколку нашите модератори би можеле да му го предадат микрофонот за да може да постави прашање. Не сум сигурен дека може би се исклучил. Ќе се навратиме на тоа доколку повторно ни се приклучи. Да искористиме ова можност, имаше и прашање тонка на добидосање врска со твојата презентација. Може би таа може директно да го постави прашањето затоа што не сум сигурен сега. Дали може да и дадеме збор на Канкана да постави прашање, ви молам? Мислам дека разберам, се разбира, Канкана може директно да го постави прашањето, повелете. Благодарам, здраво. Сите презентации се многу интересни, само едно мало прашање. Само сакав да знам, очигледно дека микромалите страните претвреди се вклучуваат во економијата затоа што за тоа ќе биде потребно повеќе од само фискални мерки, потребно е да постои пазар, а тоа исто така значи дека има пречки и за узот изводот и регулативата за енергетска ефикасност и може малку повеќе да објасни за тоа, би сакал да чујам малку повеќе во врска со презентацијата. Јас се извинувам што може би навраќам, но Саше, на презентацијата беше навистина убаво. Само едно прашање до тебе, кога зборуваш за препораките за владите, каде ја гледаш улогата на снабдувачите, индустријата, под новите предпријатија, кога зборуваме за енергетска ефикасност? За развој на таква технологија и иновациите, тоа е се, благодарам. Благодарам многу, Канкана. Јас ќе почнам со поголемата слика кога зборуваме за
Постоје три димензии кои треба да се исполнат за да дојде до декаплинг, значи покатрени се одредени структурни промени и по рамка на политики и технологички напредок и спроведување на законодавството за животна средина без тоа не може да дојде до декаплинг, затоа што го споменав зелениот договор и придонесот на сите земји, затоа што тие се тие што создаваат окружување до сега според пресмекти и политиките кои што треба да уследат, меѓутоа што ќе се случи на пазарот, ќе зависи и од дали тоа ќе се спроведе или се создаде еднакви можностите за микромалите и средните предприятия. Мислам дека важно дека треба да имаат можност да ги погледнат своите инвестиции од аспект на тоа дека заштедуваат на енергија и се префрлат на обновливи извори и спроведуваме енергетски ефикасни мерки и тоа веќе создава една двојна метководствена ставка. На тој начин, освен тоа, придонесувате кон производството на обновлива енергија и заштедувате на трошоци. Значи, ова е помогнува во растот на компанијата од аспект на искористување на ресурсите. Се обидувам да бидам конкретна заради темата, меѓутоа се разбира може и повеќе да разговараме на оваа тема. Мислам дека прашањето ми беше мене упатено, меѓутоа се извинувам доколку не го разбрав прашањето, меѓутоа што се однесува на новите предпријатија на полето на енергетска инфекција и постоја неколку програми за предприемништво до сега и за технолошки развој и неколку одреден процент од пријавените беа работеа на полето на енергетска ефикасност и обновливи извори енергија. Што значи дека и таа област може да се најде и да се намалат трошоците и во пандемијата, да се зголеми конкурентноста и така натаму. И мислам дека може би одредени фокус во овие програми за енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија и производи што се поврзани со тоа може да бидат корисни за микромалите и средните предпријатија. Ворец Саша, благодарам. Има уште едно прашање и ме поставено е на македонски во делот за прашање од Емилија Саравска и јас предлагам да одговориш и на ова прашање и да преидеме на нашите дискутанти Андреј и Джордж. Благодарам, Саше. Би сакал да му го предадам зборот сега на Андреј Додонов, како што веќе споменав, тој е главниот автор на првичниот извештај кој што го опфаќа целиот регион. Тој денес ќе ги сподели своите печатоци, исто како Саше, и во однос на тоа што можеме другите земји во регионот да извлечат од македонското искуство, Андреј повели. Почитувани колеги, добар ден, задоволство е да се учествува во оваа работилница и денес дозволете ми накусо да се осврнам на оваа студија. Пред се би сакал да се им се заблагодарам на сите колеги, особено на Саше, за неговата многу корисна студија која што е прилагодена на условите во Македонија.
Студијата беше изготвена, како што реков, за регионот на Македонија, прилагодена на неговите специфики, вклучува практични информации и анализа на еколошките прописи. Дозволете ми да нагласам на почетокот, животната средина во сите земји во кои што сум патувал, се кои што се членки на УНЕЦ, секогаш постојат слитничи, но постојат и препороки како и практички мерки кои што се преземени на владино ниво или директно од стана на Значи, три различни региона, во секој случај, ова презентирана студија ја вклучува анализата на средината на COVID-19, која што е порелевантна за македонските услови, како и мојата перспектива, која што ќе има поголема вредност, отколку подобрите практики, кои што функционираат во енергетската ефикасност и обновливите извори на енергија и како се приспособуваат кон новата средина. Тие ги вклучуваат владините мерки и практичните мерки и одредени заклучоци. Бидејќи Македонија не е исклучок, светската здравствена криза предизвикана од COVID-19 ја принуди македонската влада, како и сите други земји, да презема драстични мерки. Значи, административното работење се затвори, се ограничи мобилноста и социјалниот контакт. Како резултат на тоа, малите и средните предпријатија ги намалија своите приходи, а ги има истите финансиски обврски кон сите чинители, почнувајќи од крајните корисници, добавувачите, работодавачите, клиентите и така натаму. Значи, анализата на оваа студија ги посочува клучните насоки на ефектите од COVID-19 кон соодветното функционирање на фирмите. Пред се, ова се ефектите од затворањето, потоа нарушувањето на синџирот на снабдување и депресијата на побарувачката и како последица производниот сектор кој што е повеќе интегриран во синџирот на снабдување претрпе околу 30 до 40% намалување во сите региони. Намалување на производството, производството на градежните материјали, металите, електроинженерската опрема се најзасегнатите во синџирот на снабдување. Услужните индустрии најтешко беа погодени, има најголеми ефекти врз патувањето, туризмот, прехранбените услуги и трговијата. Па во оваа студија би сакал да нагласам дека во овој контекст треба да го земеме предвид поддржувањето на најдобриот процес на дисеминација. Пред се, производството на фирмите кои што се подпира врз логистика за своето работење, повеќе од 40% од нив, од овие мали и средни предпријатија, кои што активно ги промовира своите производи на социјалните медиуми и на платформите на социјалните мрежи за време на затворањето. Повеќе од 40% од овие предпријатија има пристап до различни меѓународни развојни организации и нивните програми, особено важи за Балканскиот регион и за Западна Европа, затоа што состојбата во централноазиските земји е малку поинаква. Значи, индустриите кои што не беа директно засегнати од COVID, но беа индиректно засегнати од недостиг на побарување од страна на потрошувачите во пандемијата, тие почнаа да
поставуваат приоритети во својата дејност и да додаваат дополнителна вредност во своите услуги. Тие воведоа работа од дома за вработените и се повеќе се дигитализира во своето работење. Значи, фирмите исто така започнаат да се фокусираат врз проекти поврзани со дефинирање на мерки против пандемијата, со што се обезбеди дополнителен тек на приходи во фирмите кои што имаат пристап до програми и грантови за меѓународен развој. Исто така, за подобрување на енергетската ефикасност доведе до доста заштеди во потрошувачката на енергија. Исто така, овие податоци може да се соберат за сите кои што работеа од дома за да се направи одредена компарација. Поврзувањето на регионално и регионално ниво ги поддржаа своите членови да најдат потрошувачи на и набавувачи во времето на пандемијата. И заклучокот кој што може да се извлече од анализата на изложената студија на случај е тоа што многу мали и средни предпријатија се приспособија кон новата нормалност за работа од далечина. Значи, тие развија програми кои што може да се искористат за финансиско стабилизирање на малите и средните предпријатија и стартапите. Значи, неприоритетните проекти и неесенцијалните проекти беа одложени за подоцна, на тој начин се ублажи кризата. Виртуелните онлайн активности за малите и средните предпријатија станаа најважни. Некои од нив ги препакуваа своите производи и ги брендираа самите како начин да се изборат со пандемијата. Значи, главните заклучоци и сите работи што сакав да ги нагласам, може би од моја перспектива, ова е последната поента, затоа што овде откривам еден важен заклучок. Во тоа време го финализиравме истражувањето и истовременно многу други фирми кои што не беа вклучени во истражувањето почна да ги испраќаат своите студии на случај. Секој случај беше даден од различна фирма во различен сектор и тие се уникатни. Од моја перспектива, ова искуство треба да се прошири меѓу сличните компании и не зависи од земја или од регионот каде што функционира фирмата, дали е тоа Северна Македонија или Грузија или Белизе. Мојата перспектива е дека доколку технолошкиот процес или постои некаква структура или дејност, ако тие се исти, тогаш може да се извлечат големи поуки за други фирми како да го пренесат стекнатото искуство во слична фирма. Например, од Северна Македонија во друга земја, да како да се реализира собственото производство или да се искористи за друга намена. Почитувани колеги, ви благодарам многу. Ако имате некакви прашања, ќе дискутираме во отворениот панел. Тоа беа моите рефлексии за ова истражување и приспособувањето во смисла на македонски контекст. Благодарам многу. Благодарам, Андри, за ова рефлексија. Пред да предадам збор на Джордж Абулашвили, на брзина имаше прашања за презентациите и материјалите од оваа работилница. Тие сите ќе бидат објавени на веб страницата на УНЕЦЕ и исто така испратени ви се линкови и за веб страницата на UNDP, но ќе има и на УНЕЦЕ, дефинитивно. И упатствата и најдобрите практики и студијата ќе ги има на македонски и на англиски, исто така и презентацијата на Саше на македонски и на англиски, а другите презентации ќе бидат објавени, би рекол, оваа недела, може би не денеска, но до крајот на недела. А сега, Джордж, вие
спроведовте слична студија за Грузија и видовте што Саше има направено за Северна Македонија. Какви се вашите размислувања? Кои се сличностите, а кои се разликите? Може ли да го искористиме разменувањето на искуствата меѓу земјите? Благодарам. Благодарам, Олег. Благодарам Саше и Андреј за добро структурираните информации. Би рекол дека да, лесно е да се заклучи дека проблемите се доста слични во на секое ниво и во секоја земја, но пристапот во пандемијата на COVID и незиното избегнување врз основа на стратегиите поединечно изработени од земјите може да се разликува и врз основа на тоа и препораките може да се разликуваат, меѓутоа тие се разликуваат на ниво на највисокото ниво во земјата, додека препораките за енергетската ефикасност и за малите и средните предпријатија може да се доста идентични. Сега ќе ви ги прикажам моите слайдови, се надевам дека ги гледате. Може ли некој да ми потврди дека се гледаат слайдовите? Да, да, повели Джордж, го гледаме екранот, ги гледаме слайдовите. Одлично, благодарам. Нема да се задржувам на методологијата. Прашањето со кое што се соочуваме во земјата е тоа што немаме цврста дефиниција на микро, мали и средни предпријатија. Има две алтернативни дефиниции. Првата е се наоѓа во законодавството, а втората е поблиска до европската дефиниција и ја гледате на екранот врз основа на дефинициите на Заводот за статистика. И ова провоцира всушност несовпадање на информациите кои што се употребени за анализирање на вкупниот сектор на микромалите и средните предпријатија, меѓутоа во оваа фаза тоа не е толку важно. Ќе ви прикажам неколку наоди и неколку препораки кои што се развиени врз основа на студијата во Грузија и сакам да нагласам дека во поранешната фаза, ние се наоѓаме во порана фаза во споредба со студијата во Северна Македонија поради недостиг на статистички информации за последните два квартала од 2020 година, ќе видите дека обртот за малите и средните предпријатија сите заедно не само за оние кои што функционираат во обновливите енергии, се намалија за 23%, а исто така се намали и флуктуацијата на вработените за 22%. Овие информации се извлечени од различни меѓународни и национални студии изработени во земјата, а исто така насочената употреба спроведена меѓу малите и средните предпријатија во целниот сектор, забележавме дека 23% од малите и средните предпријатија не ги промениле своите производствени линии, рече се 70% го намалиле производството за 70%. 40% од фирмите биле принудени да ги продадат своите средства. Платите за вработените се намалиле значително во сферата на обновливите извори и енергетската ефикасност. Исто така, банките и кредитите останаа горе-долу на исто ниво, може би околу 7% од фирмите ги изголемиле своите, ја изголемиле својата задолженост. Повеќето од фирмите интервјуирани посочуваат тврдат дека
имаме одреден, примиле одредена државна помош, придобивките, вистинските опипливи придобивки, потврдени од 13% од фирмите и 7% од фирмите, ги потврдат дека ваквите, ваквата помош не била добро спроведена. Единствената разлика со која се соочивме беше тоа што во текот на пандемијата додека ги спроведуваше социјалните пакети и владата воведе субвенционирање на сметката за електрична енергија за населението, тоа е процес на државно субвенционирање, како и сметките за електрична енергија за одредени деловни субјекти, главно оние во преработката на храна и производството на прехранбени производи. Тоа беше уште една бариера од аспект на секторот за енергетска ефикасност и обновливи извори енергија, затоа што тоа се намали сериозно побарувачката, пазарната побарувачка од една страна, целокупната потрошувачка на енергија се намали заради пандемијата или промените во начините на работа не само во земјата, туку на глобално ниво. Но освен тоа, поради тоа што владината програма за субвенција и за природен газ и за енергија, побарувачката радикално се намали на пазарот за производи на одобновливи извори енергија, енергетско ефикасни производи. Врз основа на наодите и анализите се да формулиравме неколку препораки, можеби ќе се разликуваат од конкретните препораки за Македонија, како што наведов на почетокот, меѓутоа тие разлики произлегуваат од националните специфики на прописите во земјата и обкружувањето, јасни насоки во поглед на развојот на корисни државни програми на субвенционирање и на поддршка, мора да се осмислат такви програми. Не постои ниту еден документ или некој прозорец Windows да можете да отидете да го отворите и да видите кои програми се на располагање во Грузија и микро и малите средните предпријатија, како и оние кои што се ве во секторот на енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија, и вредноста за малите средните и микро предпријатијата е тоа што тие имаат мал број вработени и не се во состојба да издвојат ресурси да ги анализираат, да ги утврдат вистинските соодветните национални програми во рамките на кои што треба да се пријава за помош. И другата препорака е владата заедно со Националната банка да изготват прописи и насоки за деловните банки. Секторот на деловни банки остана единствениот сектор во Грузија кој што помалку или повеќе го задржа истото ниво на добивка и пред, како и пред пандемијата. Мислам дека новите прописи или насоки што ќе ги изготви владата заедно со Националната банка ќе го намали товарот врз бизнисот и ќе ги заштити нивните
Значи, заштити самите бизнеси од аспект на одговор, одврски кон банките и барем да дојде до одложување на одредени обврски на бизнесите кон банките и привремено укинување на деноците би можело да биде предложено од страна на владата како пример данокот на имот на предпријатијата беа затворени и беа издвоени настрана од своите работни места и имотите не се користеа во толкова голема мера за економски бенефиции на компаниите, така што овој вид даноци треба да се укине во текот на периодот на локдаунот или карантинот изземања, даночни изземања треба да биде се предвидат за микромалите и средните предпријатија и другите поважни видови одоночување како данокот на добивка и така натаму. Постојат одредени веќе, постојат одредени иницијативи, но тие главно се наменети за поголемите, а не за помалите и средните предпријатија. Владата воведе неколку национални програми на поддршка со за преферирани области и во кои што се вклучени енергетската ефикасност и чистите технолошки компании се добиваат приоритет и компаниите со таквите активности треба да би да им се даде приоритет, значи компании вклучени во енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија треба да бидат вклучени во постојните национални програми. Тоа тука е поддршката за домаќинствата и производителите на прехрамбени производи и истиот износ треба да се насочи и кон проширување, освојување на нови пазари или субвенции или грантови за технологија на енергетска ефикасност и обновливи извори. Со тоа владата би го стимулирала пазарот, а во меѓувреме крајните корисници ќе добијат предности на долг рок и во моментот препораките кои се значени со црвено се главни, уште една препорака која што се однесува на секторот на микромали и средни предпријатија е во голема мера, така да се рече, популарна во моментов, а се состои од воспостување кластери или асоцијации на различни сектори за микромали и средни предпријатија, би рекол дека формирањето на тие кластери во секторот за енергетска ефикасност и обновливи извори енергија ќе на вистина ќе им помогне во распределбата и споделбата на трошоците за маркетинг, за поставување нови современи онлайн алатки за продажба на своите производи и за традиционалните режиски трошоци, како што се бизнес моделирањето, сметковствените трошоци и така натаму. Изработка на постапки за јавни небавки и суштинска важност, изработка на стратегиите за мали средни предпријатија може да биде еден од производите на кластерот за енергетска ефикасност и обновливи извори, кој би се фокусирал на локално достапните суровини за производство за на производи на обновливи извори енергија и енергетска ефикасност наспроти оддалечените снабдувачи и помалку до сигурните снабдувачи поради сите пречки со кои се соочува во текот на пандемијата. Се разбира, мораме да научиме да живееме со COVID-19 и да научиме како да ги сочуваме нашите традиционални начини на работење, па и да ги подобриме и полека да се придвижуваме од неодржливо кон одржливо
одржливи и чисти енергетски технологии. Джордж, ја се извинувам малку доцни ме за агендата. Говорете, ова е последниот слайд и последната реченица од моја страна. Мислам дека без развој на среднорочни и долгорочни стратегии за стабилизација и изголем и стимулација на активности поврзани со обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност во самата земја, единственото краткорочно решение може да биде и наспроти долгорочната спротивно контрадикторно на долгорочната стабилност. Тоа беше се од моја страна. Благодарам Джордж. Се јавија уште две прашања за Саша, меѓутоа малку доцни ме со нашата агенда. Сега би сакал да му предам збор на фасилитатор Сања Бојанич, која што ќе го води вториот дел од нашата работилница. Сања повели и ти ќе ги модерираш следните говорници. Повели, благодарам, Оле, ќе се обидам да бидам куса, да не вземам време. Сакам само да го представам Александар Стојков, професорот кој се работува со УНДП во поглед на многу иницијативи, но конкретно и постоеше една студија на Европската Унија за развојниот модел на Северна Македонија и пристапувањето кон Европската Унија, како и економските последици од ковидот. Меѓутоа, овој пат ќе разговараме за одредени аспекти конкретно за малите и средните микропредпријатија во контекст на ковидот, меѓутоа и за одржливото зелено за здравување. Александар Стојков, благодарам многу, повелете. Благодарам, големо задоволство е да презентирам денеска. Изразувам длабока благодарност до организаторите, до Обединетите нации, до UNDP, Економската комисија. Ужива во предходните презентации и би сакал да кажам дека кога зборуваме за директорите на малите и средните предпријатија во поглед на економското закрепнување, обично кажуваме дека е поважно да се сочуваат големите фирми, затоа што новите мали и средни предпријатија секако ќе се појават. И кога големите фирми ќе затворат дејност, тогаш и малите и средните предпријатија ќе затворат, затоа тие се поважни. Но, накусо да ги демистифицирам овие митови и симплификации, барем за нашите земји. Презентацијата е организирана околу три теми: релевантност, ефекти од пандемијата и можности и предизвици. Како што споменувате овде, анализата овде е дел од социоекономскиот од проценката на социоекономските ефекти од UNDP во 2020 година. Како и во многу економии, микро, малите и средните предпријатија се голем и важен сегмент на економијата со многу параметри. Тие имаат голем потенцијал да внесат сеопфатен раст, каде што учествуваат многумина, и зелен раст, односно еколошки одржлив раст. Например, во македонското стопанство малите и средните предпријатија вработуваат околу 75% од сите вработени во деловниот сектор, а 99,7% од фирмите се класифицирани како микро, мали и средни предпријатија. Меѓутоа, ова е многу разновиден сектор и како што гледате, има доминантно присуство на микро предпријатијата. По дефиниција, овој сектор страда од неколку ограничувања, како големината, потоа тие се доста нови, ако раководите со мало
предпријатије имате ограничени ресурси кои што се особено ранливи на внатрешни и на дворешни шокови, а ако се работи за ново предпријатије, најчесто ќе имате големи проблеми со пристапот до финансиски средства. Рестрикцијата поради пандемијата во 2020 година додаде уште неколку проблеми, како што беше затворањето, социјалното дистанцирање и драматичното опаѓање во продажбата, што ги доведе многу фирми до обстанок, до границата на обстанокот. Ако се работи за вообичаена финансиска поддршка, тогаш состојбата би била и полоша. Постојните докази сугерираат дека и микроподатоците сугерираат дека поголемиот дел од финансиската поддршка на владата беше искористен од големите предпријатија. Дури пред пандемијата, микромалите и средните предпријатија покажуваат знаци на ранливост и ова го утврдивме во проценката за социјоекономските ефекти, спроведена од UNDP. Многу мали микро и средни предпријатија беа доста задолжени со ниска ликвидност и особено микропредпријатијата се соочуваа со проблеми како што е негативниот капитал од внежувањето и големите загуби во ваквиот вид фирми. Значи, секторот беше многу ранлив и во неповолна позиција дури и пред пандемијата. Една голема и многу веродостојна студија минатата година во Европа за малите и средните предпријатија откри дека главната пречка за нашите мали и средни предпријатија беше високата стапка на банкарските кредити, недоволниот залог и премногу административна работа. Секако, проблемите горе-долу се исти во сите наши земји. Голем дел од предпријатијата, од овие предпријатија во нашата земја и во Србија, пријавија дека немаат пречки кон финансиски средства и овој охрабрувачки факт, барем од ова истражување. Да резимирам кои се главните проблеми. Беше драматичното опаѓање на побарувачката, слабиот пристап до финансиски средства, одлагање на отплатата или одлагање на отплатите, потоа регулативни пречки, административен товар, неизвестност за иднината и многу интересно, некои предпријатија изјавија дека нивните вработени нема доволно квалификации и вештини и тоа е ограничувачки фактор. Ефектот од пандемијата беше многу голем врз нашата економија, кумулативни загуби на излезните средства се проценуваат на 3,7 милиарди долари, а најголемите мрежни загуби на работа се концентрирани во производството и во другите услужни сектори. Во смисла на големината, големо истражување откри дека малите и средните, односно средните предпријатија се најтешко погодени. Според тип на економска дејност, малопродажната дејност опаднала за 22% во споредба со другите услуги, минус 26%, а домашните фирми увезле големи проблеми, драматично опаѓање на обртот на во споредба со странските фирми. Кога ги споивме податоците од двете бази на податоци, видовме дека најтешко погоден стопански сектор е оној кој што има повеќе мали и средни предпријатија во производството, во трговијата и во градежништвото. Во однос на финансиската поддршка од владата, истражувањето открива дека државната поддршка достигнала до 40% од фирмите, а од овие 40%, 95 фирми добиле некаква форма на субвенционирање на платите. Општо фирмите се задоволни, иако се уште се жалат дека поддршката главно им била понудена на големите предпријатија, затоа што
тие не биле доста запознати со критериумите, добро запознати, и немале доволно време да ја подготват документацијата. Како нашите мали и средни предпријатија се приспособија кон новата нормала, освен отпуштањата и намалиното работно време, па со одлагање на исплатите спрема добавувачите, спрема собствениците и даночните органи. Ваквата иницијална реакција на шокот беше очекувана, меѓутоа како ќе продолжиме понатаму и ќе се приспособиме на среден рок и сега да зборуваме малку повеќе за можностите и за предизвиците за периодот на економско закрепнување. Како што Мекензи нагласува, многу мали и средни предпријатија покажуваат значителна флексибилност и адаптибилност и некои од успешните деловни трансформација можности и успеси беа поврзани со дигитализацијата. И Саше Паневски објасни дека некои компании се свртеа кон онлайн продажба и испорака, тие ја прифатија новата технологија, ги проширија партнерствата и ги редефинираа своите дигитални стратегии. Значи, имаме овде успешни приказни, кои што не се ограничени само на користење на вештачка интелигенција, некои нови техники, потоа машинско учење, алгоритми за подобрување на продажбата, онлайн курсеви за вработените и подобрување на дигиталните платформи. Овде има неколку примери за проширувањето на дигиталното присуство и како некои фирми веднаш организира онлайн продажба за да се прилагодат кон новата нормалност. Следната голема можност, како што е споменато од Сања и од другите говорници, е транзицијата кон ниско јаглеродна и самодоволна економија. Барем во нашата земја, ова ќе се олесни со помош на големи средства од ИПА, од Европската Унија и од другите партнери за меѓународен развој, кои што ќе помогнат за безбедна енергија и материјали, нешто што ќе придонесе кон циркуларната економија. Мини фирмите велат дека треба да им се компензира. Ние сме недоразвиена земја и имаме други приоритети од животната средина, затоа што над се се бориме за преживување. И многу индустрии лобираат за одлагање на транзиција кон чиста енергија и приспособување кон климатските промени. Би сакал да нагласам, поентата што ја даде Сања, нашата заменичка представничка на UNDP, дека ваквата транзиција е неизбежна. Со или без нас, таа ќе започне. Нашата земја има слушнато за зелената агенда за Западен Балкан и ќе има поголема побарувачка, построги правни барања и значителни можности за нудење грантови за инвестиции во мали иновации, обновливи енергетски извори, дигитални технологии, како што видовме, јакнење на енергетската ефикасност, поддршка за усвојување на енергетски ефикасни практики и така натаму. И иако тоа е далечна иднина, договорот меѓу Европската Унија и Република Северна Македонија во поглед на пристапување кон Европската Унија, со тоа ќе се наложат значителни трошоци за фирмите, кои што ќе бидат поврзани со наметнатите ограничувања за емисиите, за соединенијата, непостојаните соединенија кои што се користат во органски растворувачи, одредени загадувачи и нивно емитување во воздухот, потоа големи согорувачи, за секој загадувач, значи фирма по фирма, ќе бидат конкретни цели одредени.
и наместо да чекаме да дојде да дојдеме сосема до крај, најдобро е како што спомена Сања да ускокнеме меѓу првите и да ги добиеме најголемите придобивки. Со голема поддршка од меѓународната донаторска заедница во наредниот период. Значи, иновациите, потоа ефикасноста во процесите, дизајнот на производите, одлагањето на отпадот, користење на рециклирани материјали, инфраструктурна ефикасност, тие се повеќе од добре дојдени и најверојатно ќе бидат поддржани со грантови од донаторите или со субвенции од владата. Секако, нашите деловни представници овде ќе речат, полесно е да се каже отколку да се направи, и јас сосема ќе се согласам со нив. Како заклучок, поддршката за женските предприемачи исто така е уште една можност, особено за малите и средните предпријатија кои што ги предводат жени. Има се поголем консензус дека женското предприемништво заслужува поголема поддршка од владата, од меѓународните развојни партнери и без ваквата поддршка, и дури и без ваква поддршка, постојат докази дека жените општо се позитивни како појава за развојот на приватниот сектор. Исто така, еден друг говорник, мислам дека беше Андреј, спомена дека интернационализацијата на малите и средните предпријатија е уште една можност во дигиталните алатки и е-трговијата, и предпријатијата може да го прошират пазарот, може да достигнат поголеми групи на потрошувачи во регионот, да го прошират своето присуство, и ова е растечки тренд кој што се случува особено во економиите во развој. И на крајот, со оглед на проблемот со пристапот до финанси, тоа е многу тешко, особено кога сте мали во нашата земја. Има државна поддршка која што е насочена, родово насочена, така што многу фирми може да се пријават за да ја остварат својата визија. Се надевам дека се придржував до 10 минути што ми беа доделени и уште еднаш ви благодарам за вниманието и за поканата. Благодарам, Александар. Доста солидно во поглед на времето, а сега може да прекинете да го споделувате екранот, за да може да му го препуштиме зборот на следниот говорник. Следните двајца говорници се многу важни чинители кои што го поддржуваат приватниот сектор, но исто така кои што имаат и важна улога во праведната транзиција. Пред се сакам да ја го дадам зборот на Драгана Марјановиќ, која што ќе го презентира заедничкиот извештај на ЕБОР и на МОТ во поглед на пошироката слика. Драгана, повелете. Благодарам. Благодарам многу и добре дојдовте сите. Навистина се долги овие два часа, така што ќе се обидам да бидам кратка. Всушност, истражувањето кој што го спроведува ЕБОР и МОТ беше започнато пред 4 години. Идејата беше да се направи брза проценка на пандемијата од COVID и ефектите општо, каде што можеа да се идентификуваат секторите и предпријатијата со посебен фокус во однос на поголеми детали и поточни податоци и информации за ефектот од кризата врз предпријатијата и исто така врз разлите категории на работници. Многу е важно да се знае дека нема сите подеднакво да бидат засегнати и не се, и тоа сакавме да го нагласиме. И ќе се осврнам на тоа подоцна, меѓутоа сакав и да споменам дека е во сршта на праведната транзиција за која што зборувавте претходно. Значи, да ви дадам една обшта рамка. Всушност, идејата за ваквата заедничка група
во поглед на меѓународната акција и всушност COVID кога се појави во Македонија, МОТ започна проект таму и како што се развиваше кризата со COVID, всушност овде се појави и советот кој што даде поддршка околу ова и на вистина од како што се приклучивме подоцна, значи главната задача беше да се процени како се стопата со вработувањето на пазарот на трудот и на Западниот Балкан и да се фокусираме на можните одговори од страна на политиката за кој што треба да размислат владите и мислам многу податоци беа искористени при изработката на оваа анализа. Имаше истражување на предпријатија, податоци различни во проценка на сите можни загуби. Сите тие податоци сега веројатно се користат за да се оформи тој и таа брза реакција и во април и мај, веројатно ќе доде до итна реакција со тоа што ќе да дадеме кај препораки на владата на Република Македонија кој што се прифаќаат во поглед на критериумите за субвенциите за невработеност кои што и за сите работници кои изгубиле работа за време на кризата, како и нивните работодавачи. Може би да споменам и неколку од наводите во поглед на секторите кои што беа главно погодени, значи во основа, само малку извинете, имам список, значи 9 сектори се немногу погодени од кризата и заклучокот беше дека 40.000 работни места беа изложени на директен ризик и анализата покаже дека услугите, малопродажбата, превозот, домувањето, како и градежната индустрија и други поврзани услуги во овој сектор беа меѓу најпогодените. Од друга страна, увидовме дека 80% се извинувам од компаниите беа погодени од пандемијата и голем дел од нив беа микро, мали и средни предпријатија кои што се најрадили. Премалку чувме дека колегите од НДП утврдили дека главно се погодени средните предпријатија, но тоа се тие големи различни бројни различни податоци и доаѓам до главната поента што сакам да ја подвлечам. Секогаш во време на криза, секогаш ги пренагласуваме и успешните и неуспешните приказни, како што еден мој колега би рекол, вообичаените се осомничени се они кои што се најранливи, оние со договори на определено работно време или кои работат скратени работни часови. Потребни се големи напорни планирање и програмирање на сите мерки што треба да се спроведат како иницијативи, размислувања, за да бидеме сигурни дека ќе најдеме решение. И изборуваме за сите препораки во поднес на зелената, за здравување и обнова, за сето тоа е потребно вклученост и на работната сила и сите оние кои што можат да искористат предностите и да ги искористат придобивките од разните ослободувања. Сега ќе го предадам зборот на Маргарита, која ќе безборува повеќе за условите за работа. Благодарам. Благодарам, Драгана. Маргарита, не е потребен вовет, не е потребно представување, повели. Здраво на сите, јас имам неколку слајда што сакам да ги споделам со вас. Се надевам, ќе успевам. Гледате ли слайдови? За кликни на сподели го екранот. Како панелист би требало да имаш право на тоа. Да, го гледате сега? Да. Знам дека немаме многу време и ќе се обидам да бидам кратка, но идејата е да ви изнесам, да ви дадам еден
преглед на иницијативата за правена транзиција која што потекне од нас од ЕБОР. Визијата е дека правена транзиција има за цел да обезбеди дека придобивките од транзиција кон зелена економија се поделуваат, истовремено се штитат ранливите земји, региони и луѓе, им се помага да не заостанат. Во споредба со предназначиските нивоа, резултатите се се поинакви, јасно е дека за испочитување на оваа врска треба на брзина да се прилагодиме и да ги забрзаме активностите, да го намалиме ризикот од климатски промени, преоид од транзицијата кон зелена економија и нови зелени можности е нешто на што мора да се работи, се разбира, меѓутоа треба да се отворат и затоа се отвара нови работни места, што е повторно предизвик за животната средина и треба да се внимава на транзицијата кон нискокамбриски емисии. И основната идеја на оваа иницијатива за праведна транзиција е да се осигури дека сите придобивки ги споделуваат сите. Идејата е особено погодна за обезбедување ваков вид подршка, кое што е во фокусот на зелените инклузивните димензии, затоа што нашето искуство и стручност на одработењето на транзицијата кон зелена економија и кон економска инклузија. На така, например, од 2006 година наваму акумулативно нашите зелени финансии достигна 34 милиарди, ако шумо добро, значи со доста голем број проекти, а од страна на инклузијата финансираме некаде околу 230 проекти до сега, издвоени се за таа цел, речиси 11 милиарди. На полето на економска инклузија се фокусираме на недоволно застапените региони, правата на жените, мигрантите. Малите и средни предпријатија на чиј че остојат жени, ова е еден според нас правилен пристап кон приватниот сектор како наши клиенти. На полето на зелено заздравување зборуваме на средства со ниско карбонски вредности и спроведуваме програми за стекнување на вештините што не достигаат со представници од деловните сектори, креаторите на политики и организациите, граѓанските организации, така што практично поддржуваме потенцијално мали и средни предпријатија. ЕБОР издвојува донаторски средства и нашиот совет за програмите за мали предпријатија кои што обезбедува услуги за голем број мали предпријатија во сите земји во кои што сме присутни, вклучително и Македонија, и интензивираме нашата работа и на зелената агенда, и имаме неколку програми и партнерства со различни клиенти кои што се инвестицијски фондови, и во текот на работењето со клиенти и нашите напори да обезбедиме финансии за изградба на капацитетите, применуваме нискокарбонска технологија во приватниот сектор и помагаме зелено финансирање, особено за жени од страна на нашиот тим за економска инклузија, меѓутоа и за самите мали и средни предпријатија како дел од оваа иницијатива. Проведовме една иницијатива, една програма за утврдување на главните поуки што сме ги извлекле од нашите напори за подршка. Како дел од иницијативата, неколку на вистина поглавни нешта тука се да и покрај тоа што уште ги немаме сите одговори, знаеме дека работата на тие транзицијски пристапи ќе бара комбинации од краткорочни и долгорочни стратешки размислувања, и може би се уште не знаеме целата
слика и не можеме да дефинираме активности, треба да почнеме сега со тоа, затоа што времето е суштинска важност, треба да се преземат мерки активности, да се надмине отпорност, да се создаде локална вклученост и треба да се подржат, треба да постојат јаки институции со на локално ниво со капацитет за изградба на капацитетите и нивната подршка треба да биде одржлива преку политики кои што се одржливи и исти такви иницијативи, постои голем простор за јака улога на државата од аспект на стратегиите и ресурсите, меѓутоа и улогата на приватниот сектор може да биде трансформативен и на државно ниво планирањето треба да биде реално и секогаш да се фокусира на најважните прашања и прилагодување на поставените политики. Намалувањето на степенот на карбонизација треба да биде практика во сите сектори и треба да се преиспитаат прописите за животна средина, оние кои што се директно погодени од транзицијата, како и оние кои што се индиректно погодени преку нови работни места, потреба од нови вештини, предприемништво, советување во поглед на каријата и пристап до финансиски ресурси, а политиките треба да бидат тесно поврзани со потребите на локалните пазари на труд и прилагодени на истите. Треба да се изработат стратегии за економска диверсификација за погодените заедници и потребите на локалните предпријатија во тие средини, треба тоа да треба да се има предвид дека во одредени случаи ќе треба да се спроведат големи промени. Ние ја структуриравме иницијативата на три главни области полиња, значи зелена економска транзиција, подршка за погодените вработени и регионална економска диверсификација. Проактивно се обидуваме да пронајдеме инвестиции и политики кои што ќе го забрзаат влијанието на иницијативата во сите три димензии на полето на зелена економска транзиција. Работиме со големи клиенти и се обидуваме да поттикнеме транзиција кон ниско јаглеродна економија, што значи конверзија на средствата, обнова на земјиштето и поддршка на зелени инвестиции кои што може да доведат до локални вработувања и поддршка за зелени средства од аспект на поддршка за погодените вработени. Се предвидело одворање работни места за тие што се погодени од транзицијскиот процес со стекнување нови вештини преку разбирање и решавање и нагласување на двигателите на квалитетот. Од аспект на регионалната економска диверсификација, предвидовме активности кои што обезбедуваат вработување, вклучително и поддршка за конкурентни мали и средни предпријатија и поголеми предпријатија, како и финансирање на проекти што се поврзани со одржлива инфраструктура, така што различни теми, различни цели, врз основа на релевантните показатели кои што се вклучени на следовите со различни репери во однос на транзицијата и тие се следат во текот на време трајањето на проектот. Така, например, имаме неколку репери во поглед на финансирањето мали и средни предпријатија, особено во поглед на регионалната економска диверсификација. Друг клучен приоритет за нас е да поддржиме стратешко планирање и да се вклучиме со различни актери. Тоа е нешто што го поддржуваме конкретно во Северна Македонија. Подалеку од овие три столба за кои што зборував предходно, важно е да се придонесе кон
нормализација на поддршката за планирање на транзицијата и регионалните економско-развојни стратегии, како да се институционализира процесот на регионално планирање на развојот. Треба да се поддржи учење околу политики и да се пилотира со механизми каде што ќе се добијат повратни коментари. Се обидуваме да направиме неколку пилоти за да направиме диагностика на транзицијата во Западниот Балкан, за да ги процениме предизвиците и можностите на транзицијата, и Северна Македонија е прва од земјите по кој што ќе следи Србија и Босна. Оваа диагностика ќе ни даде преглед на процесот на транзицијата кон зелена економија, вклучувајќи го рокот за клучните чекори кои што се однесуваат на различни сценарија за транзиција кон зелена економија, каде што ќе се дефинираат регионите како и групите во тие региони, потоа проценка на соодветниот социоекономски еколошки ефект од ваквите сценарија, вклучувајќи ги ефектите врз пазарот на трудот и какви се можностите за економска диверсификација. Ваквата проценка ќе ни овозможи развивање на акционен план за транзицијата, во кој што ќе се опфатат препораки за институционални и владени структури, потоа потребните реформи во политиките, а и ќе се набројат можните инвестиции кон кои што може да се стремиме во ваквата иницијатива. И за нас работата на ова е многу важно за да се активира ангажманот и врската меѓу јавниот и приватниот сектор, да се вклучат сите клучни чинители на партиципативен начин, затоа што и ова е сршта на праведната транзиција, процесот да биде инклузивен, поврзување на националниот и институционалниот контекст со локалните потреби и специфичности и соработка со други чинители. Во соработката и во работата на ова треба да ги земеме и дополнителните предизвици на COVID-19, кои што треба да се надминат, затворање на јазовите во равноправноста, кои што се прошируваат со пандемијата, и тоа ќе биде пресудно во регионите, во земјите, меѓу генерациите, меѓу помладите и постарите работници и широките перспективи на различните способности на работниците и нивниот статус. Знаеме дека постојат обезправени групи како жените, младите мигранти кои што сакаат да работат во услужната индустрија. Драгана спомена за тоа, тие најверојатно ќе бидат позасегнати од затворањата и од ефектите на пандемијата. Ваквите активности се реализираат во региони каде што има помалку алтернативни извори на вработување и каде што стопанството е на пониско ниво. Значи, навистина треба да имаме сеопфатен фокус во секаква реактивација и напор за закрепнување. Треба да имаме поддршка за подготвеност за вработување и за таа иницијатива. И тоа ќе биде клучно да се согледа како почетна точка за ваквата иницијатива за транзиција, која што започна минатата година. И слични предизвици исто така постојат во смисла на поддршка и проширување на инвестициите, кои што во моментов се во тек со оглед на околностите. И бидејќи предизвикот станува посложен поради динамиката на транзицијата на економијата, како и поради кризата со COVID-19, навистина сметаме дека партнерствата ќе бидат од клучна важност овде во реализација на нашата амбиција, и тие ќе овозможат системска транзиција и рационалност на сите актори вклучени во процесот. И секако ние сме подготвени да соработуваме со Европската Унија, која што има собствен механизам на транзиција, и ќе се водиме според територијалните планови кои што ги развиваат земите членки, како
дел од фондот и механизмот за праведна транзиција, но исто така работиме со Европската комисија, со Светска банка и со секретаријатот на просечните заедници да се операционализира платформата за транзиција за Украина и Западниот Балкан и неговите земји конкретно. Исто така водиме дискусија на ниво на UNDP, значи со многу мултилатерални развојни банки, како да се операционализира по широко и по глобално оваа транзиција, како дел од нашата работа во на усогласување со Парискиот договор и таа работна група, потоа Меѓународната организација за трудот, исто така дава информации за овие програми кои што одговараат за ова област и мислиме дека ваквото партнерство ќе биде клучно за постигнување на нашите цели. Благодарам многу. Благодарам, Маргарита. Може да престанете да го делите екранот, за да може да се префрлиме на панелот. Знам дека го надминавме рокот. Се надевам дека беше интересна презентацијата и слушнавте интересни информации, кои што можевте да ги слушнете и да размислите за овие информации. Сакав само да посочам дека по сите овие информации кои што ги слушнавме, произлегува важната улога на малите средните предпријатија за македонската економија. Имаше бројки 75% од вработените, 99% од сите фирми се мали средни предпријатија. Значи, на вистина е важно да се знае тоа. Потоа транзицијата кон зелена економија ќе се случи и можностите се енормни. Меѓутоа ќе има добитници и губитници, и најранливите многу лесно може да изгубат. Токму затоа е важно да имаме свесен напор на ниво на земјата, затоа што на ниво на Европската Унија и глобално веќе постојат напори, иницијативи и средства, но важно е тоа да се преведе во релевантните земји и нивните иницијативи за да се добие релевантна поддршка и да се подигне на вистина, да се подкрепат најранливите и да добијат соодветна можност, тоа е многу важно, ЕБОР, UNDP, УНЕЦЕ, владата, значи сето тоа се важни актери. Со тоа ќе се вратиме кај Олег сега да ги фацилитира прашањата и одговорите, ако се уште постои трпение за такво нешто. Благодарам многу, ви благодарам на панелистите. Би сакал исто така да им се заблагодарам на нашите колеги од ЕБОР и од МОЛ за и од МОТ за важните интересните презентации, многу релевантни. Речи си 10 минути го надминавме времето. Сања, од тебе зависи ако сакаш да поставиш одредени прашања за последната презентација. Повели. Би сакала да отворам простор за дискусија затоа што се уште имаме 70 учесници. Значи, имаше нешто во чатот, ако сум пропуштила, ве молам повеле, изнесете го тоа. Имаше одредени прашања во делот за прашања и одговори, во Q&A. Имаше прашање упатено до Александар Стојков, но тој го одговори. А, значи, таму се наоѓа одговорот. Не видов прашања упатени до Маргарита или Драгана, но колеги, ако имате некакви прашања околу последните презентации, инаку се уште има прашање од Јасмина до Саше, кое што се однесува на фотонапонските системи, може би Саше може да одговори на тоа прашање. Немаме достапни информации за подготовката на таква студија, но во мојот одговор до Јасмина, јас и кажав дека таа може да ни испрати имейл, ние ќе се обидеме да побараме и да најдеме одговор. Благодарам, Саше. Не гледам некое конкретно прашање, значи можеме да заокружиме.
Мислам дека овој настан е особено интересен, пред се е наменет за сите во Северна Македонија, за лицата во деловниот сектор, за микромалите и средните предпријатија, за другите чинители, за владините представници и мислам дека ја исполни целта. Меѓутоа, ако ја погледнете листата со учесници, имаме и толку многу учесници надвор од Северна Македонија, што значи дека ова е нешто многу релевантно и вредно за лицата не само во земјата, дури ако ова беше конкретно фокусирано околу националните прашања. И мислам дека главната вредност на оваа работилница е тоа што многу конкретни прашања и работи, не само предизвици, туку и одговори на тие предизвици постојат во Северна Македонија. И уште еднаш, голема благодарност до колегите од UNDP и од тимот во земјата на UN. Знаеме дека не можеа некој да ни се приклучат, меѓутоа тие помогна да се организира се тоа. Благодарам до тимот, до Иван и Димиш, благодарам до Саше и до сите други говорници и учесници. И исто така би сакал да изразам благодарност до нашите преведувачи. Навистина, вредно работевме да овозможиме работилницата да биде достапна не само на англиски, туку и на македонски и албански. И уште еднаш им благодарам на преведувачите и на UNDP. Мислам дека ова беше многу добар пример на соработка меѓу организациите на Обединените нации и другите чинители. Исто така имаме планови за натамошни заеднички активности меѓу УНЕЦ и UNDP. И да држиме среќа, може би ќе се оствари сето тоа, Сања, повели сега ти, благодарам многу. Јас исто така сакам да додадам дека имаме одлична соработка во предходниот период со ЕБОР и се надеваме дека ќе продолжиме со таквата соработка, ќе разменуваме искуства и ќе дополнуваме, ќе се надополнуваме, ќе учиме едни од други и ќе слушнавме за многу релевантна иницијатива, која што конкретно беше применета во Северна Македонија во смисла на разбирањето и како да се направи праведната транзиција во Македонија. И навистина се надевам на проширување на кругот на соработка со агенциите на ООН и меѓународните организации, затоа што навистина вложивме голем напор да искористиме можноста истовремено, не оставајќи ги луѓето и местата зад себе, за да бидеме сигурни дека имаме праведен процес за закрепнување и транзиција. Ви благодарам многу и со нетрпение очекувам на тамошна соработка. Благодарам. Пријатно.